Македонија оперираат многу служби, многу лесно, но повеќе Македонија е плацдарм за нивни судири, колку Македонија, колку Македонија што претставува интерес. Бидејќи немате тајна во Македонија која што треба да ја разкриете. Македонија не ви е фактор на нештата, па треба да влијаете. Не е некоја јавна тајна. Не. Едноставно, Македонија, поради тоа што е членка во НАТО, има некоја улога како територија пред се, нели, во јужното крило НАТО и поврзување на Отранската врата со Црното море. Од тие причини се присутни тие служби тука. А дека нешто многу се занимаваат со Македонија, се обидоа, да ви кажам, но од пред 6 месеца прекинаа. Буквално прекинаа. И дипломатскиот кор, и службите за безбедност нема поле за работа тука, не може да соработуваат со АНАБА, не може да соработуваат со АРА, не може да соработуваат со службата за безбедност во војните, не може да соработуваат со министерот за внатрешни работи, со директорот на АНАБА, со премиерот, со министерот за одбрана, со никого. И веќе се откажаа и овие сите што ги набројав се наоѓаат изолирани. А со нивното изолирање, изолирани сме ние како држава.